Уште една ексклузива, Министерството во моментов работи и апдейтува базата на податоци на педолошката карта према регионите кои што ги имаме. Знаете дека секој регион е со одредени бенефити, да речам предности во одгледувањето на некоја земјоделска култура. Точно дека климатските промени прават огромни проблеми во земјоделското производство, меѓутоа и во делот на едукацијата на земјоделците и во делот на она што треба да ги помогнеме. Ние со наредна објава што ќе имаме преку програмата за рурален развој е токму набавка и кофинансирање на антифрост системи кои што очигледно повеќе од се ни прават проблеми во делот на земјоделското производство. Нашите политики, тоа што ние ќе го насочиме према земјоделците, заеднички да креираме мерки и да ги насочуваме што е добро во кој регион треба да се одгледува. Само така во еден партнерски однос и во една договорена ситуација ќе имаме и зголемување на квантитетот и нормално ќе имаме и задоволни пред земјоделците. Лоцирани се тие култури веќе, се подготвени се со такви препораки за во договор со земјоделците. Да, видете, јас сум поборник на секој процес кој што ќе го водиме, да имаме фаза на подготвување. Не можеме да правиме длабоки резови без да ги подготвиме самите земјоделци. Затоа во наредниве месеци до почетокот на идната производна година ќе потрошиме и на носење на законот кој што ќе го донесеме заеднички, и во делот на креирање мерки, и во делот на насочувањето каде што треба да се одгледува. И нормално препорака ќе има силна за да се одгледуваат автоктоните сорти и видови на растенија и зеленчук кои што нормално имаат повеќе отпорност према климатските промени.